Демократите се најголемиот проблем на Охридскиот регион кој е под заштита на УНЕСКО, велат од Бернската конвенција за заштита на природното наследство, чиј подписник е државата. Тие заедно со делегациите на Рамсарската конвенција и на УНЕСКО се во обиколка на Охрид и Струга. Прво е питање илегални градни. Ово што се дешава овде, то се стварно не би требало дешават на području кој има толико вредност, глобална вредност, не само за Северну Македонију. И чули смо речи да ќе се и ова власт побринути за то да се заустави тај процес и да се уради оно што е потребно да се и неки објекти кои су нелегално поставлени, да се приступи томе и да се почне да тако кажем, решавати тај проблем кој се треба решити. Додека делегациите се на терен за да видат каква е ситуацијата со Охридското езеро, во Студенчишкиот канал повторно е забележано загадување на водата. На површината на езерото се појави дамка од нафта, а Државниот инспекторат вчера попладне изврши увид. Државен инспектор за животна средина на 25 април по 18 часот изврши вонреден инспекцијски надзор кај мостот во канал Студенчишта, по добиена информација за дамка од нафтен дериват во водата. Согласно регулативата, ќе се води инспекцијска постапка. Од канцеларија не се управува со светското наследство во Охридскиот регион, туку на терен, велат од мисијата на Бернската конвенција. Студенчишкото блато е сериозно загрозено, а проблемите ќе се решат со имплементација на законите. Блато ќе нестат за пар година, ако се не одмах не почне со неки мерама. Као прва мера мора се наравно отклонит оно што е сад штетно, значи загаѓење, значи одузимање воде, значи неке илегални градње тамо. Посебна пажња дата томе да се добро премисли гдје ќе се лоцирати нове марине, и јасно е да нова марина у канал код блата наравно не може да уѓе. То никако не сме да се деси. Ако се то деси, онда мислам да е крај овог мочеваног područја. Представниците на мисиите продолжуваат со увид на терена, утре ќе ја посетат и Струга, за каде велат дека состојбата е уште посериозна. Ќе им укажат на локалните власти дека може да се развива туризмот, но не на штета на регионот и не со дивоградби кои се најголемиот проблем.